Денеска се собравме овде во Кратово за да го одбележиме 6 септември, денот на ослободување на Кратово, како што кажа претседателот, пред 70 години ослободено Кратово. И ние како сегашна генерација и во канцеларијата кажав дека имаме обврска и должност, значи, да ги почитуваме овие луѓе, овие паднати борци кои ги дадоа своите животи за создавање на темелите на денешна самостојна, независна и суверена Република Македонија. Сенка, среќа што е сенка. Чест ни е од името на Општински одбор на СБМ Пробиштип да ве поздравиме сите, да ви го честитаме празникот 6 септември, ослободување на Кратово од германско-бугарските фашисти. Претставува огромна чест што сме овде и што можеме да им одадеме почит на борците кои што ги дале своите животи за денес ние да живееме во слободна татковина. Знаеме дека патот кон слободата бил тежок. Знаеме дека многумина ги дале своите животи и сме читале многу биографии и уште многу ќе читаме, но денес ќе ви представиме само шест од нив, поточно делчиња од нив, кои што се случајно избрани. Андреевска Царка е родена во Кратово на 30 јули 1924 година, Торските училишта. Како напредна младинка и симпатизер на Народно-ослободителното движење, активно го напушта старото, пристапува кон редовите на Третата македонска ударна бригада. Младинец. За член на СКОј бил примен 1937. Бил заробен кај ЦЕР и извесно време бил заробен и во Германија. Во враќањето Петрева Вера е 3 години помлада сестра на Глигор Пазован. Михајловски Гичев Јове Штраус е роден на 21 Готово.